Повеќе од стотина кандидати за ловци од регионот утре во Штип пред Државна комисија ќе полагаат ловечки испит. Испитот ќе се одржи во Ловното здружение Ловец. Изненадени сме од големиот интерес. Верувам дека голем број ќе добијат уверение за положен испит, вели Николче Малинов од Ловното здружение Ловец. Значи, имаме повеќе од 100 кандидати пријавени, ќе се полага на групи, полагањето ќе почне во 8 часот сабајле наутро и ќе се одвива во текот на целиот ден. Од каде имаме кандидати за полагање? Па имаме кандидати претежно од источниот регион на земјата, од Кочани, значи од Радовиш, од Штип, Чешиново, Облешево. Ќе се полага веќе, дали се знае прелиминарно, писмено, усно, теоретски, практичен дел, како ќе се спроведе испитот? Значи, испитот ќе биде усмен, мислам дека нема да има проблеми, секој кандидат е запознаен. Со положен ловички испит, младите ќе може да ја комплетираат документацијата за набавка на оружје. Да, уверението е потребно за да можат да ги докомплетираат сите документи и да поднесат, значи, во Министерството за внатрешни работи барање за добивање на оружје. Членството на ловните здруженија старее. Со измените од Законот за лов се укина електронското полагање. Испитот порано се полагаше само пред комисија во Скопје. Кандидатите, чекајќи да дојдат на ред по општини и изложени на дополнителни трошоци, се откажуваа пред да полагаат. Ловечки испит пред еден месец во Пехчево пред Државна комисија полагаа стотина кандидати за идни ловци од Берово, Делчево, Македонска Каменица, Виница и Пехчево.